Согласно проектот за развој на социјални услуги во општина Кавадарци, општината во партнерство со Црвен крст на Република Северна Македонија, Општинска организација Кавадарци, преку поддршка од Министерство за труд и социјална политика и Светска банка, во период од април до јуни спроведе обуки за негователи на стари лица и лица со попреченост во домашни услови во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кавадарци. Денес, 2.7.2021 година, ќе ги доделиме сертификатите за 20 обучени негователи, кои за краток временски период ќе започнат со давање на услугата помош и нега во домот на територија на општината, согласно Правилникот на Министерство за труд и социјална политика за начинот и обемот на социјалните услуги, нормативите и стандардите за давање на социјалните услуги. Со услугата помош и нега во домот се обезбедува помош во вршење основни и инструментални активности од секојдневниот живот до 80 часа месечно за лица со намален функционален капацитет кои не можат сами да се грижат за себе, со цел да се оспособи корисникот за самопомош, односно да ја врати, стекне и одржи способноста самиот да се грижи за себе, за да продолжи да живее во сопствениот дом и да води независен живот во заедницата. Основни активности се одржување лична хигиена, облекување, мобилност во домот, хранење, користење на тоалет, менување на пелени и подлуги во случај на континенција. Инструментални активности се поддршка при чистење, посредување за поправки, перење, готвење, купување продукти, надворешна мобилност, земање медицинска терапија, користење телефон и помош во управување со буџет. Корисници на услугата помош и нега во домот се лица со најтешка попреченост, односно комбинирана попреченост со највисок степен, потполно слепи лица, стари лица со навршени 65 години живот и други лица со намален функционален капацитет кои не можат да се грижат за себе. Сакам да изразам голема благодарност до градоначалникот и општината кои не поддржуваат во целосната реализација на овој проект, исто така до Министерство за труд и социјална политика и Центарот за социјална работа во Кавадарци за одличната соработка. На сите негователи би сакала да им честитам и да им посакам успешна и плодна работа. Задоволство ни е што овакви настани има. Голема благодарност до Црвен крст, тие се добри организатори. Се надевам дека нема да прекинат, ќе продолжат. Соработката општината со нив е на високо ниво. Имаат поддршка од институциите, државата стои зад нив. Се надевам дека овој документ ќе се најде за вас, дека тој ќе придонесе да се вработите, да егзистирате. А уште многу вакви работи ќе не исполнат.